Денешниот наш гостин е познатата градска фаца Божидар Јанковски или Бобо Дајнерс, успешен бизнисмен, а во јавноста познат и како сопруг на Радмила Шекеринска, актуелна министерка за одбрана на Република Македонија. Во брак се десетина години, во која имаат ќерчичката Ада. Во интервјуто Бобо раскажува за животот во Скопје, некогаш и денес, но и за бракот со министерката Шекеринска. Бобо, ти благодарам што не угости во твојата официална канцеларија на Дајнерс, како се? Добро, одлично. Прво прашање, дали гледаш ексклузив воопшто? Да, да, гледам. Нека, која ќе... Ти се свигаме? Така и па за тоа сте тука, дека сте одлични. Јас имам за тебе едно мислење, мислам дека и широката маса го има. Истото, ти си апсолутно скопски фаер. Секогаш со стил и секогаш гардеробата ја носиш онака како што е више доаѓа во тренд. Дали сум право? Па, добро, убав комплимент, е. Ја, во принцип, се трудам да бидам пристојно или спастрено облечен, сега колку тоа е, не знам, фраерски и тако да, не знам. Да, фала на комплиментот, мислам, дека се трудам да бидам добар. Кој тоа облак? Кој те дотерува? По главном сам. По главном сам, да. Пратам малце часописи, малце гледам што се дешава по светот, телевизија и така натаму. И покушавам да направам некаков свој, да кажем, имидж. Па да, мислам дека, знаеш како, нема генерално... Генерално треба да бидеш добро спастрен и пристојно облечен, али во принцип дали си на една начинот или шмекот, треба да си го најдеш сам. Знаеш како, секој нема лошо или не знам, лошо има облечење, али нема, не знам, ево ми е чудно облечење. Не, некој само има свој... Бобо, љубител си на зимски спортови, често те гледаме на терените во Маврово, колку време скијаш? Па не скијам, ја почнам многу касно да скијам. Пошто сите скија, и ја почнам да скијам некако, не сите... Од помодарство? Па не од помодарство, не од помодарство, него онака, во гимназија ќе дојде зимски одмор и онда распусти, онда сите ќе отидат на скијање или по двојкето нив, чак некој, знаеш, ќе отидат некој убај девојки таму на скијање, ти идеш да скијаш, што ќе правиш, не можеш да седиш само Скопје. Така да затоа почнам да скијам, затоа почнам да скијам. Потоа ми се засвија, кај јас сум онака малце спортиво тип, сакам да спортувам, значи било кој вид на спортот. А скијање ми се поводи, поготово така сега, не знам, куќа во Маврово, убави се. Мене ми е близо сад време. Тој да бидеш сопруг на Радмила Шекеринска? Добро, убаво е, у принцип е... Тој брак мислам дека во 10 години и повеќе, нели? Па да, мислам така, негде 10 години. И релативно, у Скопје се збори дека имате релативно стабилен брак. Никогаш не имате афера, никогаш не имате некои неприлики, се е смирено, мирно море. Па да, добро, мирно море, брак, само имаш некакви... Понекоја се дешават и бури, така надаму. Те наше не дават се ветер ке дувне од некоја страна, али гледаш да го спастриш тоа, па некако да го менаджиреш унатар. Иначе е окей, да. Не сум супер. Ти роден во Скопје, така. Од тогаш до денес, твојата младост, факултетските денови, што мислиш, дали Скопје се измени тоталка? Види, прво, секој се менува, секој град се менува, Скопје е променето. Дали е тоа на полубо, на полошо, за некои работи мене не ми се допаѓаат. Некои се неминовни такви да... Знаеш, живењето ги менува, градовите ги менува луѓето. Ние не сме исти, зашто Скопје ми бил исти. Јас сум Бобо, а вие гледате ексклузив на 1 ТВ.